Во последниот извештај на Freedom House, земји во транзиција, Македонија се наоѓа во групата земји со хибридни режими, бележиме пад во сите категории. Организацијата констатира дека земјата потфрлила во демократското владеење, изборниот процес, независноста на судството, каде што се истакнува политичкото влијание врз судовите и пречките врз специјалното јавно обвинителство. Вчера во Министерството за надворешни работи на Република Македонија е повикан на разговор амбасадорот на Република Албанија. Во соопштението од МНР се наведува дека причина се зачестените навредливи изјави и коментари од официјални лица на Република Албанија насочени кон Република Македонија и нејзините граѓани. Терористичкиот напад во Санкт Петерсбург, во кој загинаа 14 луѓе, а десетина се ранети, го извршил терорист самоубиец, јави Интерфакс, повикувајќи се на извори од истрагата. Во меѓувреме, безбедносните власти на Киргистан соопштија дека осомничениот е Акбар Шон Џалилов, роден 1995 година, Русин со киргиско потекло.